Вадењето на пчелин отров може да ги извади пчеларите од проблеми и од криза. Отровот генерално се користи во козметичката и фармацевската индустрија, а најголем дел се извезува во Америка. Неговата цена е повисока од цената на килограм злато. Цената е одлична, баснословна е, значи цената се движи од најнечистиот, значи 30.000 долара за килограм, до преку 300.000 долара за килограм, тој е екстра чист, тој се вади во специјални услови со директно пречистување, значи директна лиофилизација на отровот со екстремна чистота и тој достигнува до 300 до 350.000 долари за килограм. Според искусните пчелари од соседните држави, од едно пчелно семејство може да се извадат околу 5 грама отров годишно. Работата бара многу трпение и инвестиции, нешто што пчеларите од Македонија може да го реализираат само ако се здружат. За да извадиш ти некоја количина од 500 грама требаат 100, и тоа многу добри семејства, и да работиш 3 месеца континуирано. Тоа е едната работа. Другата работа што е проблем кај пчелниот отров е дека минимум 150 грама треба за анализа. Значи, ќе мора да се здружиме. Да се здружиме повеќе пчелари, да направиме поголема количина и да тој дел што е 150 грама за проба да го поделиме. Бенефитот од производство на пчелиниот отров го знаат сите пчелари на истокот, па веќе размислуваат да инвестираат во опрема. Поставувам дека во наредните години ќе почнеме да ги купуваме самите инструменти со индуктивна струја, за да можеме да го вадиме пчелиниот отров, кој е кажано дека е поскап од 1 кило пчелин отров е поскап од кило злато. Колку и дали ќе се одлучат нашите пчелари на ова ќе се види наскоро. Профитот е голем, но вадењето на отровот бара многу работа и многу пари. Нешто што за сиромашниот исток засега е незамисливо.